Тим на конзерватори во Националната установа Завод Музеј Штип финишира со обнова на иконите од галеријата на храмот Успение на Пресвета Богородица во Штипско Ново Село. Над 60 икони, главно од 18-тиот и 19-тиот век, веќе се завршени. Остануваат за конзервација уште неколку, а деновиве конзерваторски дејства се вршат и на фреските и дел од иконостасот во самата галерија на црквата. Штипскиот музеј врши контрола на зачуваноста на старите фрески и икони, но степенот на оштетеност може да се утврди само при детална конзерваторска и хемиска анализа. Точно да кажеме во каква кондиција се не може, пошто секоја икона си е посебна за себе. При самата конзервација тогаш го видиме во каква состојба се и преземаме различни начини на конзервација. Конзервирањето на икони и фреско живописи, некои стари и повеќе од два века, е комплексна работа на која работат тимови од различни профили, а конзерваторите со нивното мајсторство се последни во враќањето на сјајот и убавината на црковните слики, дела на познатите македонски зографи. Претежно работиме како што работеле и старите мајстори. Прво мора да ја проучиме нивната техника и технологија на работа, па дури тогаш да пристапиме кон работа. Значи, се прават хемиски анализи, се прават, нели, од областа на историја анализи, конзерваторски анализи се прават, откако ќе се утврди нивната состојба, проблемите со кои што ќе се соочиме, тогаш пристапуваме кон нивно, како да кажам, лечење или реализирање на она што треба да се направи. Претходно низ вештите раце на конзерваторите Богдан Таневски од Музеот од Куманово, Никола Кекеновски и Душан Мишевски од Музеј на град Скопје и Ристе Крмов, конзерватор од Штипскиот музеј, поминаа иконите од галеријата на соборниот храм Свети Никола во Штип, а реставрирани се и фреските во црквата Свети Спас во Штип и Свети Георгиј на локалитетот Баргала. Сите овие музејски проекти за зачувување на нашето историско богатство се финансирани од Министерството за култура.